Гостопримливоста, односно поздравувањето при доаѓање, утврдување на потребите на потрошувачите, познавање на производите и услугите, нудење на дополнителни производи и услуги и заблагодарување на вработените на крајот, се петте елементи за процена на квалитетот на услугите при купување на добра и користење на услуги, кои ги спроведуваше истражувањето спроведени осма година по ред од страна на Хрватската агенција Хераклија во соработка со Свот Рисерч од Македонија во шест земји во регионот. Македонија повторно, значи, е на четвртата позиција од шесте земји кои се испитуваа, како и во 2015 година. И тоа со пад од 3,5 процентни поени во споредба со 2015 година. На прво место оваа година, како и претходната, е Словенија, додека на второ место е Хрватска, а последна е Црна Гора. Иако имаме пад во однос на рангирањето, сепак во регионот по сектори предничиме во делот на услуги на автосалоните. Македонија оваа година се истакна во нудењето на дополнителни производи. Тука сме најдобри во споредба со другите земји. Додека во поздравувањето на доаѓање и на заминување сме најлоши во споредба со другите пет земји. Е, сега, она што треба да се истакне е дека иако има пад, нели, на вкупниот резултат во споредба со 2015 година, има елементи кои што, нели, имаат пораст на резултатот, а тоа е утврдување на потребите на купувачите и познавањето на производите. Како и лани, така и годинава Словенија е на прво место во однос на квалитетот на услугите при продажба на добри услуги. Македонија е на четвртото, на последното место е Црна Гора. Истражувањето се спроведуваше од 16 мај до 16 јуни со посета на 800 различни објекти, автосалони, туристичко-угостителски објекти, малопродажни објекти, банки, бензински, супермаркети и телекомуникациски компании.